заедно. Со супер друштво и уште подобра тема денеска во предпоследното издание за оваа сезона, како и во предпоследната емисија за 6-тиот месец од годината, кој токушто ја најави и календарски го најави летото, а разликата во температурите толку многу делува на нас, што верувам дека денеска нема да ви биде пречка да останете пред вашите телевизори или без разлика ако не следите преку вашите компјутери и да учествувате и вие на некаков начин во темата која што сум потполно сигурна и убедена дека многу ќе ве заинтересира. Како изгледа животот на брачните партнери кога тие се и заедно дома и заедно на работа. Некои тврдат дека тоа е многу интересно и многу едноставно и дека животот на тие луѓе им е мед и млеко. Има и такви кои што се убедени дека тоа е прилично досадно, а понекогаш е и стресно, да си цело време со истиот човек и дома и на работа и во слободното време и за викенди и така натаму и така натаму. Но како размислуваат и како живеат нашите гости, како вие ќе се вклучите на темата, ќе видиме, се разбира, после музичката numera која што ќе ни ја подарат Джули Акустик вообичаено на стартот на секое издание на недела во 3. Повелете. Capture it for sleep, that's the way it works. Happens so naturally, I did not know it's love. Next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? I let myself go. Now we're flying through the stars. Hope this night will last forever. I've been waiting for you. It's been so long. You just what I would do when I heard your song. Feel my heart wait to please. Give me freedom. I knew I could not resist. I needed someone. Make my wish upon the stars. Hope this night will last forever. Oh, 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 yeah. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. First you put your arms around me, then you put your charms around me. I can't believe the sweet surrender. All my nights are warm and tender. We stare into each other's eyes, and what we see is no surprise. Got a feeling both will treasure. So deep I cannot measure. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Oh, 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 yeah. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Одличен старт, супер загревање и секогаш со музика се е поинако и воздухот е веќе поинаков, а како што забележувате моето студио, студиото на Еден ТВ, денеска е преполно со гости, но и со трофеи кои се тазе од оваа пролет, се и собственици на овие трофеи се гостите. Веќе започнем од мојата десна страна, веднаш ќе ги представам нашите најдобри, значи, луѓе во бодибилдингот и бодифитнесот. Тоа е брачниот пар Габриела и Тоше Зафирови, кои што се широко познати на јавноста, не само нашава и меѓународна. Добре ми дојдовте и честитки за се ова сработеново, одработеново машки. Браво за вас двајца. Благодариме на поканата, поздрав до сите ваши гледачи и посебно благодарност до вас што сите овие години не поддржавате и го презентирате успешно ова што го работиме. Се разбира, мене ми е чест да позборуваме и да им прикажеме на луѓето се она за што можеби и немаат информации, а е наше македонско. А се разбира, еден од најдобрите камерни дуа е дуото Кировски, Маја и Љубиша Кировски, кои што
минатата година одбележаа 25 години успешна интернационална кариера. Добитници се на многу награди, на многу признанија, мои колеги од студентските години. Јас многу се радувам на секој ваш успех и иако многу често не се гледаме, но со големо задоволство следам колку можам се она што се случува и кај вас двајца, но и во вашето семејство, бидејќи и децата го наследија вашиот пат. Добре дојдовте. Да. Благодариме, со задоволство секогаш сме твои гости. Да. И последното гостување, Маја, чинам дека беше некаде во јуни, кога славевте роден ден на керката и денови завчера или кога беше таму пред неколку дена одбележавте 18 роден ден на големата керка Александра. Да. Навистина времето многу брзо поминува. Дури некогаш не сме ни свесни како летнале годините, но кога кога ќе погледнеме во наградите и сето она што значи признание за одработеното, тогаш е навистина задоволство кога знаеш дека се она во што си се вложувал еден убав сончев ден ќе се исплати. Темата, како што ви ја кажав и на самиот почеток, е поврзана со животот на брачните партнери кои што имаат сродна, идентична или блиска професија и најголемиот дел од животот и времето кое го поминуваме на работа, но и остатокот од работното време се заедно. Тука ќе ги вклучам и нашите соработници, веќе наши се тие, Џулија Акустик, Јуле и Дарко, кои што живеат заедно и кои што музицираат заедно и заеднички ни го разубавуваат вака секое неделно издание. Јуле, ти го имаш зборот, повели, кажи ми, има ли тоа предности или понекогаш знае да биде напорно? Па јас мислам дека ако има баланс во секоја работа, нормално ќе биде поинтересно. Сега има и убави моменти, има кога да кажеме не напорни моменти или досадни, но кога станува збор сепак за работа, има некои сугестии, например, секако од едниот, од другиот, како би можело тоа подобро да се изведе. Но во тој случај тоа е нормално, тоа се додека тоа не влијае нели на приватниот дел од денот или од животот кога доаѓа во предвид. Тоа е во ред, значи се гледа тоа што е најдобро да се извлече, да се направи работата како што треба најдобро и најнакрај секако и кога го делиш тоа нели со саканиот, секако ќе уживаш заедно во убавите моменти. Дарко, ова твојава половина не знаела само да пее, знаела и да зборува. Јас вака не сум ја чула толку многу. Во Идол, кога ја прашувавме ние пред многу години, не зборуваше толку многу, а? Искуството. Тебе подоцна ќе те прашам, сега дамите имаат предност, а може да се вклучи и одрежи и колешката Милена, бидејќи и таа е во истата ситуација и таа да ми подшепне нешто, па јас вака да ви пренесам како изгледа животот заеднички дома и на работа. Милена, те чекам, немој да се срамиш или напиши си ти до крајот на емисијата ќе ми шепнеш. Паметна си, ти гледаш како ти давам можност да одбереш нешто потака, поинаку. Маја, кажи ми, мислам дека Маја и Љубиша имаат подолга брачна кариера. Колку години сте во брак заедно? 23. 23. 18. Габи и Тоше се 18. Еве затоа ќе ја прашам прво Маја, подоцна и Габи. Сметаш ли дека за сите овие 23 години вие бевте долго во врска пред да стапите во брак? Сметаш ли дека нужна е, крајно нужна е покрај целиот оној, значи љубовта веќе да не ја ставам тука, неопходна е, мора да постои љубов за да можеш да влезеш во еден човек во врска и во брачни води, но дали е нужна дипломатијата, известна дипломатија во која што треба многу така умешно да ги изведеш некои ситуации кои не се баш секогаш така како што ние сакаме, него со малку дипломатија, дали бара бракот? Па секако бракот бара дипломатија, разбирање, почитување. Се учи ли таа дипломатијата? Па со текот на годините можам да кажам дека се учи. Ние сме веќе 23 години во брак. Претходно бевме и повеќе години во врска, па пред да стапиме во брак живеевме заедно и секако ги учиме кај партнерот и неговите позитивни работи, сите имаме и негативни работи, и секако се учиме на еден дипломатски однос, да живееме со тоа, да се надополнуваме еден со друг. Посебно што еве ние сме во иста професија и двајцата сме педагози, работиме како педагози, јас во основното и средното музичко училиште, Љубиша на музичката академија, а заедно настапуваме веќе 25 години. Нашиот пат го продолжуваат сега и нашите деца. И секако дипломатијата е еден, можам да кажам, еден клучен момент во успешен заеднички живот и успешен брак. И вие не сте први кои го продолживте музичкиот пат, или и вие наследивте
Па јас наследив од мојот татко, Радослав Шутевски, нели долгогодишен член на Биг бендот во Македонската радиотелевизија и член на групата Синтезис. Сестра ми исто така, Сања Шутевска, балетски педагог. Сега продолжуваат нашите деца, Бисера и Александра, продолжува внуката моја, керката на Сања, која што е мила на соло пеење. А Љубиша мислам дека е чинам прв во неговото семејство. Ти си значи првиот. Добро, сигурно дека нема да остане се така. Керките ваши се веќе докажани, подоцна и ќе зирнеме некоја фотографија, посебно големата, керка која што е одличен виртуоз, би рекла за нејзина возраст на гитара. Габи, што е со дипломатијата во вашава приказна? Јас колку што чинам, кога зборувавме еднаш порано во една друга телевизија, ти целата оваа приказна со бодибилдингот ја започна исклучиво поради љубов и поддршка на Тоше. Така? Така беше, значи потполно со љубов и поддршка, пред се многу трпение. За да бидеш тоа што си, например, денес. Јас кај нас, моите почетоци, кога ние дојдовме во Скопје, нели бев доста млади дојдовме со мало детенце и тој уште од почетокот беше со спортот и кај мене требаше доста трпение, нели, пошто вежбање, работа, бев сама во голем град и така да моите почетоци кога почна, потоа јас имав поддршката од него. Со самото тоа што нели тука кога одевме на надпревари, помал дел на учесниците или на пријавените? Од пријавените, значи помал дел од страна на девојките кога беа, значи моите почетоци, со тоа што гледав и сакав нели да бидам дел од ова, потоа тој ме поддржа и на поголемите места кога одевме на тие патувања, имаше голем број на девојки. Сакав да бидам тоа што сум денес и многу успешно, значи се прилагоди, влезе во таа целата приказна. И нормално, значи пак ќе кажам, со љубов, поддршка и трпение сме ова што сме денес. Браво. Тоше велат дека имаме ние една стара народна велат, од секое дрво не се прави свирче. Барем јас така ја памтам од дете. Имаше ли трошка сомнеш дека можеби нема да успееш да ја навлечеш на сето она што денеска таа стана добитник на многу бројни златни трофеи овде и стана навистина нешто што во Македонија и нема. Јас не знам друга жена во Македонија да се бави со оваа работа, а да добива толку големи признанија. Па не, Габи имаше генетски предиспозиции уште од самиот почеток. Значи, незиното тело го покажуваше тоа. Но со оглед на тоа дека дечињата не беа стварно мали, а јас знам колку треба време за сето тоа посветено, со околу сето тоа да се ангажираш, знаев дека не може да се посвети да го даде максимумот и да дојде до тоа што е денес. Кога веќе деца ни подпораснаа, кога имаше време веќе да посвети на себе внимание, тогаш одлучивме заеднички дека да настапуваме на нејзиното прво такмичење, кој што мислам дека извади и тогаш солидна форма и од тогаш веќе тргна се по нагорна линија и навистина јас сум горд и секој нејзин успех и мој успех, така да и на нејзините успеси се радувам и јас исто како се мои успеси, бидејќи целиот тој пат што го одам јас го оде и таа со мене и целата она мака, труд, вежбање, диети, макотрпни ги поминуваме заедно. И многу ми е полесно. Знаеш што се јаде, знаеш што се прави, тука е барем лесно, така не? Нема ни тенџери до душа ни. Тука има табли јајца. По колку табли јајца, кажи ми, тука имаш една многу интересна бројка. Па имавме различни видови на спремање. Еден од припремите, господинот Петар Челик, што ме спремаше, тоа беше со 50 цели јајца. Тоа беше наистина многу и Габи кога одеше да купува јајца од продавница, мисля дека имаме сладкарница. Вече 30 дена по 50 јајца, 1500 јајца, толку не троше ни сладкарница. Но тоа беше негов начин на припреми, сакав да научам нешто од него, бидејќи тој е еден од првите што го измислил бодибилдингот на бившите ју простори. Но денес се сведува се на повеќе на пилешко месо, ори, салата и малку ни променет начинот ни сраната и имаме многу подобри резултати, така да многу е полесно кога двајца го работиме тоа и многу ми е полесно кога треба да патуваме, кога таа знае точно колку треба ориз да сваре, колку треба јајца, колку треба стек, така да едноставно многу ми е олесното од страна на исхраната сето тоа што е и суплементи и се што треба и затоа е заеднички цело овој успех што го имаме и што го постигнуваме. Одлично, браво. Љубиша, колку ви е
вас бодибилдингот близок и дали некогаш сте пробале да направите некоја физичка таква трансформација? Чисто од љубопитност, значи знам дека малкумина од овој свет на музиката, класичната музика, малкумина имаат интерес. Не заради некои причини, едноставно немаат интерес за бодибилдинг и ако практикуваат некоја друга спортска активност. Си пробал ли ти некогаш? Тоа е интересно прашање. Можам да кажам дека не постои коинциденција, нели, во животот во светов, како многу млад бев залюбен во бодибилдинг. Вистина? Да. Кој би рекол? Никогаш така не сум те замислувала, на вистина. И дури почнав и да вежбам бодибилдинг. Спорам за моите тинеџерски години. Меѓутоа, музиката и бодибилдингот, тоест виолината и бодибилдингот не одеа заедно. Едноставно таа сила што ја добиваш во рацете. Се плашиш да не стопиш виолината кој Замисли туше. Ти затоа не свириш виолина. Маја, како ти си гледала вака на луѓето кои не можеш да не ги забележиш? Еве туше да речеме не можеш со целата таа негова анатомија на телото, не можеш да го забележиш и јас од секогаш сум мислела дека тие луѓе единственото нешто што ги интересира се само што има во нивните мускули, но за среќа сум запознала и луѓе кои се навистина толку многу интересни, толку многу духовити, толку многу интелигентни и не ги билдаат само мускулите, туку го билдаат и мозокот. И мозокот, да. Па јас за разлика од Љубича не сум имала никогаш интерес кон бодибилдингот. Искуства не си имала? Не сум имала, не. Самата наша професија, како што кажа Љубиша, ние рацете мораме да ги чуваме. Значи, налага занимавање со некој спорт кој што не бара толку голема физичка активност. Секогаш аеробик сум вежбала како млада, да. Меѓутоа сега во овие години повеќе на јогата сме посветени, затоа што јогата нели прави баланс помеѓу телото и умот, а тоа за нас уметниците е многу значајно. Многу е важно. Да релаксира на мускулатурата. Мускулатурата мора да е релаксира. За уметникот оној кој што треба на вистина да ја развива креативноста, јогата страшно многу придонесува и помага. Да ги повикам и гледачите. Јас ќе ве поканам, се разбира, ништо не е задолжително, да ни се вклучите и вие на темата. Како го замислувате, доколку не ја живеете лично вие таа приказна, да сте заедно со својот партнер или партнерка дома и на работа, дали тоа има предности, дали има аномалии и кои се истите, се разбира, тука никаде не завземаме страна. Едноставно денеска сме овде и сега да се забавуваме и да разменуваме искуства. Имаме гледач на линија, да го вклучиме. Повелете, кој ни се јавува? Сузе, добар ден. Добар ден. Како и секоја недела, се слушаме повторно. Се слушаме. Интересна темата, како и сите теми до сега. Благодарам. Со внимание ќе ја гледам и оваа емисија, зашто сепак вашите гости имаат што да кажат, зашто тие се сопатници во животот и во работата. Така е. Јас некој лично искуство немам, зашто не работевме со сопругот во иста фирма. Меѓутоа во фамилијата имам блиски луѓе кои што работат во една фирма и тие си знаат како им е чувството. Но вие што мислите? За одличен аспект сметам дека работата во една фирма во денешно време малку е поризична, со оглед на тоа дека фирмите брзо, лесно пропаѓаат, одат, не се зело плата за едниот за другиот. Значи, економската страна може да е малку по-проблематична, а се она другото сами ќе си го балансират и ќе направат. Јас така сметам дека треба да биде. Како е во праксата, еве ќе кажат твоите гости кои што имаат свое лично гледање, свое лично искуство и ќе гледаме емисијата во секој случај интересна како и секоја недела. Ви благодарам многу. Што да ви подарам од ова што имам тука, приложеното? Пошто се слушнавме јас минатата недела ја побарав животот не е бајка, меѓутоа на информациите ми рекла дека не е донесена. Јас денеска ви ја донесов и многу се извинувам што не успеав пред деновиве, пред емисија, но денеска е веќе доставена и кај колешката на пулт Георгина е веќе книгата предадена, така да се извинувам на вистина. Значи никаков не е проблемот, јас секако те следам и со книга и без книга, но таа книга ја нема во описот од твоите и затоа сакам да ја имам. Во таа книга убедена сум дека вистински ќе ме запознаете, бидејќи таму има многу работи кои никогаш гласно не сум ги кажала. За јас тебе толку те чувствувам блиска и ти велам, кога читам, како да седиме и си правиме муабет. Супер, многу ми е мило.
И толку ми е тоа така блиско и топло, како да си разговарам со тебе, како да можам да ти се доверам јас тебе, ти мене. Ви благодарам, многу ви благодарам за јавувањето, имајте убаво поплавне и бидете со нас. Ви посакувам и вас секое добро и ве следам до крај. Благодарам. Вистина многу ви благодарам. Дали имаме режија уште некој гледач? Имаме. Повелете, во програма сте. Ајде, уклучите. Ало, ве слушам. Повелете. Тоа е на телефон Драги од Кисела вода. Како сте, господин Драги? Сите се од кисела вода денеска, моите гости. Само јас не сум од кисела вода. Ало? Добро, вие сепак, вие сте тие што јас морам да ве поздравам затоа што поодамна вртам, а не можам да ве добијам. Еве, денес била среќата. Денеска била среќата и секоја недела ве гледам, посебно вашата програма е таква што луѓето многу ја посакуваат и чекат исклучува недела да дојде и да ве гледат лично вас и вашите гости. Многу ме мило ми е што ме така. Е така, јас сум секогаш присутен и Чувствувам дека сте присутен, иако не сме се чуле, многу одамна се слушнавме на почетокот на сезоната. Знаете сега, малце околу Керката, таму оно сега со свидетелства едно друго и јас морам као родител да чувам. Така е. Дечињата има она син 7 години, така Да ви се живи и здрави. Што имате на темата да ни кажете? Како размислувате вие? Има ли предности да си со сопругата или со сопругот на работа заедно и дома, или сепак тоа е малку монотоно? Монотоно е. Иначе тоа е добро со сопруга за работа во една организација, тоа голем допринос. Прво од финансиски ќе ода со една кола, веројатно, заедно ќе се излегуват, ќе се договорат што како ќе се дополнуват еден со друг. Иначе во различни предпријатија, посебно ако работат во смени, тоа е многу тешко. За помлади луѓе, вака за постари, веќе по-другачи е така. Така е. Иначе имавте прошлиот пут многу убава тема, али не успеав, сакав за една тема која што мене не тангираше, сакав да кажам нешто, али тоа помина. Веројатно ќе дојде на ред во иднина пак искам да се надеваме. Верувам дека таа тема беше многу за животот, некој да каже за своето поминато и така натаму околу тоа. Така е, тие се животни приказни, не секојдневни, се навистина многу интересни за слушање и за гледање. Дали можам да ви подарам една книга? Може, која била, јас сум добил од вас книги многу. Дали 5 минути сте ја добиле? Не сум добил. Одлично. Еве, 5 минути нека биде за вас. Многу ви благодарам за јавувањето и бидете ми поздравени. Ете, тоа беше господинот Драги, наш редовен гледач. Јас се извинувам што ние мораме да ги испочитуваме, бидејќи емисијата е контактна. Сакам да ја замолам режијата дека слободно можете видеа или материјалите, фотографиите од нашите гости да ни ги споделувате додека ние разговараме со нив. Сакам тоше да го прашам. Овде ни донесовте многу трофеи да ги презентиравме и како што ми кажа телефонски Габи дека ова се најновите трофеи. Сега, тазе. Па да, овие ни се од последните две такмичења. Едното беше во Будимпешта Про, и след другото беше во Словенија се одржуваше. За прв пат после 23 години успеав да се закитам со злато, што навистина посебно ми створи некој задоволство мене, бидејќи целиот оној вложен труд сите овие години што го вложив и со земење на професионална картичка и заплувување тие професионални води, а бидејќи знам каква е тешка конкуренцијата таму, колку е сето тоа напорно и едноставно бе восхитен со тој златен медал. На второто првенство во Словенија успеав да земам сребрен медал исто така, после една недела. Сега следната недела одиме, патуваме во Италија, во Таранто, каде што не очекува Мистер Универзум и Мистер Европа, уште две престижни такмичења, така да мислам дека и таму ќе се представиме и ние и нашата држава во најдобро светло. Исто така и Габи освои прво место, едно второ во различни категории. Така задоволни сме и презадоволни дори од целиот овој настав што го имаме. Браво. Режија, ќе можеме ли да цирнеме некој од фотографиите или тоа ќе го направиме после рекламите? Одлично. Тогаш да го погледнеме ние краткиот рекламен блок и се враќаме назад на материјалите.
Еве не повторно во студио, за сите вие кои нешто подоцна се вклучувате во денешново предпоследно издание на Недела во 3, зборуваме за тоа како изгледа животот на брачните партнери кои што се заедно дома и заедно на работа или по-конкретно имаат иста професија или професија која се поклопува макар во делот на хобито, ако не е тоа базична професија. Со нас заедно се брачниот пар Кировски, дуото, каверното дуо Љубиша и Маја Кировски, и Тоше и Габриела Зафирови. Тука сме да споделуваме дел од нашите животни искуства, споделуваме што од сето тоа носи предности, што од сето тоа е така. Бројни анкети се правени, Маја, на оваа тема. Оно што јас успеав да истражам, дури 60% од анкетирани луѓе на темава сметаат дека навистина има огромна предност да со својот партнер, без разлика дали си во официјален или во неофицијален брак, имате иста професија, велат дека сличностите се привлекуваат вистински и немате многу можности во животот да се расправате за нејасноти, недоразбирања или несогласувања, но има едни добри 20% кои што сметаат дека не е тоа добро и дека кога тогаш си досадуваат луѓето едни со други, останатите 20% се тотално, значи, се едно им е. Дали ќе биде некој од иста или ќе биде од различна професија. Што мислиш, Маја, ти? Добро, конкретно за нашата професија, мислам дека е тоа предност. Затоа што мислам дека само брачен другар од иста професија може да ја разбере проблематиката, времето кое е потребно за вежбање, сите одрекнувања кои што ги носи оваа професија. Ние имаме многу пријатели кои што мислат дека многу ни е лесно. Вие си свирите, си пеете и многу ви е едноставна професијата. Значи, оваа професија, покрај одењето на работа, како што кажав, ние сме педагози двајцата, Љубиша на ФМО, ја во ДМБУЦ работам. Но во иста зграда Во иста зграда Пак сте во иста зграда и можете и на пауза да видите заедно. Па добро, обично одиме различни смени заради децата. За да биде поинтересно. За да биде поинтересно. Да избегнете монотонијата, дипломатски, Љубиша, гледаш ли? Меѓутоа, потоа вежбањето дома, посебно пред сериозни концерти, бара на вистина огромно разбирање од брачниот партнер. Дали тоа подразбира дека и вашите пријателства, и вашите контакти и комуникација со луѓето вон работата се секогаш поврзани тесно со музиката или независно? Па најчесто се. Најчесто? Љубиша, имаш некои луѓе кои се сосема други професии, ве гледаме фотографии од бројни ваши настапи, патувања, гостувања? Па да, бидејќи нели и ние како брачен пар сме двајцата музичари и од најмала возраст вежбаме интензивно. За професионален музичар, значи од најмала возраст до ден денешен да вежба секојдневно по неколку часа на ден. Дури на одмор, верувам дека си носиш инструменти или не? Не, веќе не си носам на одмор, затоа што нели и самиот човечки мозок бара малку оддишка, бара да се одмори од тие фреквенции на тие ноти, на Кога носеше, што носеше, виолата или виолината? Бидејќи ти свириш и виола и виолина. Така, претежно виолината. Виолината. Интересно. Да. Ali многу сакам да во последно време се дружам со луѓе кои што не се од музичкиот свет. Нели, едноставно да се дискутира за теми различни од онаа наша професионална. Чим ти била бодибилдингот, ти бил нека интересна приказна во младоста, еве сега ти ви предлагам. И така сте во кисела вода, можете да го посетите Гладиатор, клубот на Тоше и на Габи и да се подружите малце па до година да те видиме вака со два бреа поголема кошула. Замисли излегуваш на Охридско лето. И виолината ја нема во твоите раце. Се топе. Да, интересно. Тоше застанавме кај моментот кога сакав да погледнеме и фотографии од овие надпревариве. Чинам дека нешто од тоа издвоивме, но она што режијата ни го има веќе подготвено, може да го зирнеме. Има нешто и од Тоше, има и од Габи. Но како и да ја кажем, и кој од овие сите ова е во клубот? Ова е во твојот клуб? Дали Тоше оваа целата приказна со бодибилдингот подразбира дека до крајот на животот ти ќе вежбаш вие, односно затоа што сето тоа градење на оваа мускулна маса може да има еден ден и последици. Ако нагло одлучиш, ти се здосади да вежбаш и одлучиш не вежбам сега. Јас ќе
ќе патувам. Ова е еден наш начин на живот. Тоа веќе го мислам јас професионално го работам 23 години и без ова едноставно не можам да живеам. Она е за тоа што живеам и тоа што го сакам и мислам дека овие успеси што ги имаме после 23 години само со многу љубов може да се постигнат. Бидејќи ако знаеме бодибилдингот колку е тежок спорт, колку одрекнување треба од многу работи, колку откажувања, оние диети по 8-9 месеци, 2 пати во денот вежбање, тренирање, тоа се стварно ако трпни треба да си премногу и психички и физички јак за сето тоа да го издржиш. Алкохол? Па кога не се спремаме за такмичење знаеме да се напиеме, но нака нормално, што инако не претеруваме, да, не претеруваме. Со алкохол бидејќи алкохол и ова не ода заедно. Ако се знае фактот дека ја во 6 часот денес веќе бев на водно истрчав 10 километри, ако синоќ сум бил и сум пиел алкохол, сигурно не би можел тоа да го направам. А да се откажам, не дај Боже нешто да се случи. Само во тој случај би се откажал и кога одиме на овие такмичења кои што ги посетуваме сега, светски што се, навистина се гордеам јас кога гледам во категориите над 60-70 години кои што има такмичари, буквално баби и дедовци, доаѓаат на такмичење спремни, мислам спрема нивната возраст, но вистина изгледат фасцинантно за годините, така да и во нашата теретана имам по 70-75 години активни вежбачи кои што помагаат на поголем дел од младите, така да мислам дека бодибилдингот нема некоја годишна возраст, само треба континуитет, здрава храна, вежбање и тоа е тоа. И голема љубов само кон се тоа. Така. Маја и Љубиша има 2 ќерки, така? А вие имате ќерка и син. Така не? Колку вашите деца се навлечени на бодибилдингот и дали ги интересира, дали доаѓаат и вежбаат? Керкичката е 12 години, таа од школа дека тренира. Се надевам дека наскоро ќе почне и она со друштво. Синчето е 17 години, да, веќе вежбаат. Морам да напоменем дека исто кај нас е музичар, свири клавир, виолина, секако вид на инструменти, да. Така. Воопшто не му представува пречка, така да се надевам дека би биле можеби и наши наследници. Одлично. Па децата ни се наш најдобри и најголеми фанови. На сите такмичења тие се со нас. И додека одиме на некои оние светски големи надпревари, на пример од Јужна Африка, доаѓаат по 30-40 луѓе репрезентација со доктори, со тренери, со физиотерапеути, со се, а на тие такмичења одиме јас, Габриела и нашите деца. Но тие ни се најголема поддршка, најголема публика и најискрена публика и најгордо се чувствуваме пред нив кога ќе победиме и првите честитки кога ќе ги добиеме од нив. А кога спомнавме за тоа и за некој баланс околу бракот и исхраната, сето тоа, тие толку се осетливи на сето ова што го правиме, бидејќи знаат колку се исцрпувачки тие диети. Ангела Черкичката знае да се скрие во соба, да јаде чоколада, да не ја гледаме ние, бидејќи знае дека не смееме да јадеме благо, да, така да една тотално фамилиарна приказна има во сето ова и имаме големо разбирање од нивна страна, бидејќи знаеме да бидеме често пати нервозни кога нормално телото е без шеќер, без јаглени хидрати, тоа се нормални ефекти. Мозокот функционира на шеќер, и знаат да не разберат и во сето тоа. Одлично. Во нашиот неврзан разговор пред да влеземе во студиото, дознав дека само некои сиромашни 20% имате поддршка финансиска за да отидете и се представите на голем дел од овие надпревари, првенства и така натаму, што е навистина многу тешко сето тоа да се одработи и да се изменаџира. Би сакала да е поинако, да се поинакви состојбите и во спортот и во културата, но за жал мислам дека уште многу долго нема да се сменат во нашава земја. Каква е приказната, Маја, кај вас? Бидејќи вие не само што имате успешна музичка домашна кариера како дуо, туку имате и многобројни настапи низ Европа и низ останатите континенти, така нели? Да, па дел од настапите. Кој ве поддржува за овие настапи? Значи дел од настапите имаме поддршка, имавме поддршка од Министерството за култура. Меѓутоа, повеќето од настапите се со наши лични контакти, со пријатели кои што имаат фестивали во странство и не канат на тие фестивали. Сега некогаш Министерството ги покрива патните трошоци, иако тоа сега веќе голема реткост. Мислам дека би требало Министерството повеќе да се заложи. Посебно за нашата професија ќе кажам, многу е
лошо што не постои веќе долги години концертна агенција, која што би можела да се грижи за настапите на уметниците. Значи, ние не можеме и да вежбаме со сати, и да подготвуваме програми, и да бидеме самите своји менаџери. Од пропаѓањето на Југо концерт, веќе концертна агенција нема, така да би апелирала во тој поглед може би да се заложи Министерството за култура. Тоа би било полесно и за нас, и за генерациите кои што доаѓаат. А инаку на надпреварите, вака што сме биле во Италија, бевме во сопствена режија, специјална награда кога земавме многу концерти, како што рековте, во соработка со наши колеги и се надевам дека ќе имаме повеќе поддршка од Министерството за култура. Сега одиме во Њу Йорк, тоа е проект кој што го поддржува Министерството за култура во септември. Да, во септември. Веќе и нашата ќерка доаѓа со нас, затоа што она има Веќе ја многу. вклучивме и ќерката. Браво. Да, браво. она има многу солистички своји концерти, настапува, сега беше на Сараевска зима, настапува соло, надежна гитаристка е, така да сега решивме да дојде со нас. Ја вклучивме во проектот, малку да види друга средина. И убаво би било да направите и аранжмани. Имате аранжмани за тројцата заедно или не? Тоа се Сега за сега не, али една точка ќе направиме. Заеднички. Мислам дека Љубиша тука можеш да се потрудиш вистински, да. А мислам дека е вистинско време малку да помузицираме ние, бидејќи ги запоставивме денеска Ваце, Јуле и Дарко. Јас се извинувам, но секогаш убаво ни доаѓа една песна од вас. Повелете. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and bringing me out of dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and bringing me out of dark. The skies of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you have my heart inside of your head, but you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, and I've heard no one of you, and I'm gonna make your head burn. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. We could have had it all. We could have had it all. It all, it all, it all. We could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside of your head, but you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside of your head, but you played it to the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasures gold. Baby, back it out and reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. Oh. It all, it all, it all. We could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside of your head, but you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside of your head, but you played it, you played it, you played it, you played it to the beat. Одличен избор.
И замислете, јас сосема случајно погледнав во телефонот додека Јуле и Дарко музицира и на објавата на која што ја најавив темата и ги најавив гостите, се разбира вас. Има интерес за луѓе што се радуваат на изборот на денешнава тема и гости. Во инбокс веќе добив 2 прашања што би сакала да им ги одговориме. Немате ништо против да им ги одговориме на нашите гости. Првото прашање од Сашо, мој Facebook пријател, кој јас лично не го познавам, но не можам сите да ги познавам. Сашо прашува кој го има главниот збор дома, да кажете кој го има главниот збор дома и како се балансираат машко-женските задолженија. Ајде, ќе почнеме од Тоше. Главниот збор го има Габи. Таа кажува кога треба да метам, да чистам, да правам. Кажи погласно да те снимам. Уште еднаш, бидејќи не сум сигурна. Режијава да не пропусти нешто. Со оглед на тоа дека Габи работи државна работа и веќе од 6 часот и не сте само цело време заедно, за среќа. За среќа не сме, за среќа само во теретана и во тоа слободно време. Така да имаме некој баланс. Значи ти имаш време и да зачистиш и да усисаш. И да ги цвеќињата да ги замиеш, додека Габи се врати од работа. Мораме да имаме баланс дома, да се знае кој е машко во куќата, кој е женско, кој треба да чисти. Ние сме Балкан. Сашо го пратам секогаш коментира така доста оштро коментира и такви му се и постовите. Ние сме Балкан и кај нас некако многу бавно се менуваат нештата и кај нас во принцип да се мисли дека мажот е оној кој што го има главниот збор, дека оној е тој кој што ги води нештата и дека жената треба да биде во неговата сенка. Ма не, ако нема некој баланс, нема машко-женско. Мислам дека ние точно си ги знаеме своите задолженија, кој што треба да работи дома, кој што има обврски, така да не ни представува никаков проблем. А најмалку па мислам дека треба да загледуваме ние на тоа машко-женско кое е сега нормално таа си ги работи незините што се женски работи. Јас моите машки работи, бидејќи сепак јас имам своји обврски, таа нејзини обврски, но најбитно е да има некој баланс и разбирање, бидејќи кај нас е малку поспецифично, помако трпно, треба да припрема да сготви јадење и за двајцата, треба да спрема јадење и за децата, треба да 2-3 часа да одели за вежбање, при тоа оде на државна работа. Кај не е многу макатрпно тоа и треба од моја страна да имам разбирање спрема сето тоа, така да имаме разбирање и не знам, таа ми е некоја тема која што не ми е сватлива, некои што ги делат машки и женски тие работи. Како е Габи во Неготино, со оглед на тоа што вие двајцата сте дојдени од Неготино, помало место, во срцето на Македонија, прекрасно градче, но секој град носи некоја своја одлика, има некој менталитет, има некои нешта кои што се поинакви од главниот град, да речем, каде што се има, само скопјани нема. Нека не ми замерат скопјани, има и скопјани, но многу има и дојдени луѓе, сите сме ние од некаде дојдени. На печалба во Скопје, некои од нас се вратиле, некои останале и така натаму. Како е во Неготино? Дали во Неготино и Кавадарци, тука тој регион, знам дека се уште ден денеска важат некои стари правила, кога се крштеваат деца задолжително мора да биде на свекорот или на свекрвата. И се уште е така, дели? Па една традиција останала и се придржуваме кон тоа. Например, синчето кај нас е крстено по свекор ми, Бог да го прости, значи убаво име, Блаже, македонско име. Едно од најубавите, да. Така, Керкичката се роди на Свети Архангел, мислам, празникот си го донесе името. Така да. А во поглед на машко-женските релации, се знае кој е газда во куќа или? Таму баш се знае кој е газда. Таму баш се знае. Да, баш се знае кој е газда. Добро, затоа и прашувам, затоа што вака, значи јас морам нешто да кажам за нашава професија, пошто нели тој се занимава со ова 23 години. Еве мене, јас сум овие 5 години уназад само да никогаш не би да сум сама јас како единка, да сум почнала и сето ова што сме денес заедно да го правам сама, не би го правела. Затоа што е малку по сепак, нели, машко ко машко е подруго, него ли женско да патува. За жена во бикини да замине сама и да се појави на сцена, кој знае како би ја протолкувале таа нејзина одлука и тој нејзин настап, да не знаат дека е сопругот нејзин со неа. Значи, затоа велам, не е тоа само проблем на Балканот. Тоа генерално е нешто што отвара прашања, создава љубопитност и така натаму и така натаму. Кај Љубиша и кај Маја е друга ситуацијата.
Вие не свирите, не настапувате во бикини, не го изложувате своето Би тело. било интересно. Би било интересно. Еве, сега почнаа да се менуваат постановките на многу оперски представи. Гледаш колку современи постановки имаме, така да размислувајте на сцена како во наредна сезона ќе се представите, па нека не биде во бикини, нека биде нешто. Само ќе треба да се припремиме кај Тоше. Еве ви го Тоше, еве ви ја Габи. Подобра можност од седа таа припрема немате навистина. Зборот ми беше во бракот, во ниеден брак, па не знам колку да е совршен, секој ден не е најпрекрасен на цел свет и доаѓаат моменти кога сите ние некогаш имаме нешто да си кажеме од повеќе или нешто си премолчуваме, па за сметка на тоа што сега ќе го премолчиме, после кузне кога ќе го извадиме од подјорган, па ќе направиме белја работа. Значи, дали ви дошло некогаш, сега ќе карикирам, дали ти не ти дошло некогаш да ја кажеш, Маја, не ме нервирај, ќе ја сменам клавиристката во дуото? Ти дошло ли некогаш така да ја кажеш? Морам да видам. О, ти е Кировски? Дуото е Кировски, твоето презиме го носи, сори. Не е лесно. Значи, животот како живот носи убави и неубави моменти. Ти набилдај се ке Тоше, па после секоја леснина ке... Ќе биде многу полесно. Се шегувам, немој да ме сватите погрешно. Како ги надминувате оние денови кои не се секогаш розови, бидејќи во животот не е се баш по планот или баш онака како што би сакале да биде? Да, би се доврзал на претходното прашање, или кој е главен во домот. Секој оној што ќе каже дека јас сум главниот мажот во куќата, знаете дека лаже. Секој пат во домот главна е жената. И колку побрзо тоа ќе се свати, толку има повеќе шанси, нели, животот да опстои и да функционира, брачниот живот, нели. Сега има тешки моменти, навистина доаѓаат тешки моменти, напнати. Соговорниците кажа исхраната специфична, па настанува нервоза, настанува така стресни. Во негативно, знаеш како викаат кога е жената нервозна? Наапана е. Ќути, бегај, наапана е, не зборувај, не кажувај, молчи, оди прошетај. Да. Така и кај нас доаѓаат такви моменти, навистина, поготово пред некој пообитен концерт, каде што припремите се макотрпни, знаеме пред концерт да вежбаме и по 6 часа секој ден. Исто треба да внимаваме во тој период и на исхраната. Многу луѓе мислат дека музичарите, нели, се едно, треба концерт и може да се јаде гравче или сармички пред концерт. Тоа не е точно. Затоа што желудникот работи интензивно, нели, стресот доаѓа од стомачниот дел тука и треба што по-лесна храна да се користи пред концертите. После секако, за разлика од нашите соговорници, ние можеме да залиеме, нели, да се релаксираме после концертот. И се зависи, нели, каков став имаш во животот. Така е. Што побрзо сватиш дека животот брзо поминува и дека успехот значи од тоа што побрзо да ги заборавиш оние неубави работи што се случиле или неубави работи што си кажал, дали од твоја страна или од другата страна, секако дека има такви моменти. Да, гума за причање нема, но затоа постои еден убав збор извини, кој што ти сите ние некогаш треба да го користиме во дадено време, а не знам кога, бидејќи тој има рок на трајање. Јас секогаш велам, зборот извини има рок на трајање и ако не го употребиш во моментот кога треба да го употребиш, после е безпредметно да го кажуваш. Маја, што се однесува до ова газда во куќа, верувам дека се не сватија гледачите дека ние се шегуваме тука. Има една прекрасна стара ирска, чинам дека беше мудрост, која што сега се сети во моментот додека ве слушав, вели во среќното семејство и тиквата раѓа патлиџани. Значи кога се луѓето компактни, кога се луѓето свесни да ја чуваат среќата во домот, да ја развиваат и да ја размножуваат, тогаш нема невозможни работи. Тоа е символиката на таа изрека. Колку имате можност да дружите и да препознавате среќни семејства околу вас, бидејќи вашите се дефинитивно среќни. Јас, за жал, во ова време на други испревртени вредности, се помалку сум сведок на среќни брачни приказни кои обстојуваат и траат. Луѓето на првата кривина се отпуштаат од орото и бараат
излез. Првиот гејт, жмигавец во десно и излегуваат од бракот. Денеска дури и по социјални мрежи се растураат бракови, што за мене е навистина тоа нешто многу поразително. Добро, тешко е, како што кажа Љубиша, во секој брак има и убави и кризни моменти. Посебно кај нас, што ние, нашиот ден, можам да кажаме турбо, затоа што сме сите четворица во оваа професија. Значи, ние мораме да одиме на работа, нели работиме во државна работа, работиме. Кога ќе дојдеме дома, обврските почнуваат. Александра е веќе голема, нели сама вежба, сама работи. Меѓутоа Бисера помалата, она е наследник на тато. Свири виолина, така да Љубиш има секојдневна обврска со неа, да работи, да вежба. Така што можам да кажам, ако ние имаме концерт, завршува нашиот концерт, потоа има Александра концерт. Кога ќе заврши на Александра, почнуваат надпреварите на Бисера. Она многу оваа година освои све први награди, солфеж, виолина. Така што постојано нешто се случува во нашето семејство. Време за дружење, можам искрено да кажам, имаме многу малку, за жал. Освен со Љубиша концертираш ти и со други колеги? Имаш Јас време за тоа? Немам време. Љубиша настапува и сам. Еве сега имаше скоро концерт со Македонска филхармонија. Па нормално. Значи он настапува и сам, председател и на Сојуз на музички уметници, значи има во таа смисла повеќе обврски. Сега кај нас е поделено уметничкиот дел, можам да кажам, изборна програма. Со децата работа уметничкиот дел е на Љубиша. Кај мене е повеќе менаџерскиот. Дали треба од Министерство за култура да се конкурира за проект, концерти во странство, да. И без да ми кажеше, ќе бев сигурна, иако не ве прашав дека ти си така ги делиме работите. Дел, супер. Јуле, те пуштали тебе, Дарко, да настапуваш ти со некој друг вака во придружба, со некој друг гитарист, со некој друг колега, или Даре ти е сигурен и нема десно-лево, нема експерименти? Секако дека потреба одам и со други настапувам. Не е Те знае кај одиш? Да? Иде во публика. Иде во публика, браво. Па нормално кога му треба нели на некој замена во некој бенд, пред да почнеме ние заедно да музицираме и да свириме, секако јас бев и во други состави, во други бендови, така да никаков проблем не е. Исто се однесува и за него, кога тој треба некаде да оди на замена или да музицира, секако оди без мене. Да, ќе му го дадеш на газдата малку Секако. микрофонот, те молам. Сакам и него да го прашам нешто. Даре, Јуле има многу специфичен вокал, тоа го имам забележано уште кога прв пат ја слушнав. И репертоарот кој што таа преферира да го пее не е толку комерцијален, не е толку многу, би рекла, познат. Дали беше се ова што настапувате исклучиво нејзин избор, или и ти си од таа страна на приказната, дека не мора да се пее и да се свири се што сите тоа пеат и свират? Зависи, ствар на договор е. Релативно, мислам, гледаме песни што и одговараат на Јуле. Потоа бараме начин како да ги прилагодиме само за гитара и вокал да бидат. Пред ручек? Пред Кој го прави ручек. ручекот, ти или Јуле? Да, обично рептил, готвено јадење ќе купиш, така Леле, да. каква реклама, сега фактура има да му стегнам утре рано на маркетинг службата, да знаеш. Со тебе заедно ќе ја однесиме фактурата. Е тешко, релативно, не сите песни Кој одговараат. усисува по дома? Кој завеси окачува? Сега, усисувачот е Или мој, немате а завеси? работата ја делиме. Ја работите Зависи, ја да, делите? кој како е послободен со време, што знам. Меѓутоа, се погаѓаме да сме од 9 до 5 заедно на работа, заедно да сме дома, заедно на настав, така да 24/7 сме заедно. Браво. Така и да продолжите. Музиката и љубовта никогаш да не ви се во минус. Се друго горе-долу е релативно и здравјето, но тие три работи мора да ви бидат секогаш во плюс. Драги наши, не знам колку вие сте запознати, пред 2 или 3 години Тоше така нели беше промовиран филмот. Да. Документарниот филм на Тоше Зафиров, кој беше насловен Никогаш не се откажувај. Мотивационен, документарен филм во кој што Тоше во кратки црти ја објасни својата лична приказна како од ништо стана нешто. И доколку пред малку видовме некој инсерт, јас ќе ја замолам режијата уште еднаш вака да ни врати дел од тие инсерти, додека зборуваме, за да
ги мотивираме сите оние луѓе кои што имаат недостиг од самодоверба, кои што имаат не се сигурни во себе и можеби им фали само она мал ветер во грбот за да можат да зачекорат по патот на успехот. Кој ти го даде тебе тој ветер во грбот, Тоше? Па најпрво, бидејќи навистина добивам премногу прашања на социјалните мрежи и онака општо помеѓу луѓето, помеѓу младите, се интересираат како сум почнал, што јадам, како јадам и сето тоа. Сакав да го документирам сето тоа и секој да може да погледне како изгледа еден наш живот. А посебно сакам да се обрнам на она што го спомна Прегеска, дека нормално и порано бил мито дека билдерите се тепачи, насилници, и дека освен на мускулите не ништо друго не мислат. Да, нормално и ја порано кога ќе видев некој така плюс избричена глава и тетоважи сега, да. Но со овој документарец сакам да кажам дека и ние сме како сите нормални луѓе, дека и ние имаме фамилија, жена, деца, дека ние се грижиме за нив, работа и сето она, и дека мускулите се едноставно само мозокот се тие кои што го контролира мускулите. Мускулите се нешто физички на нас кои што го имаме и што со многу макотрпна работа сме ги направиле. Така да мислам дека овој документарец многу добро помина и се уште е многу гледан и многу позитивни критики има и горд сум на овој документарец. Веќе издадовме и книга Патот кон врвот, кој што буквално е прикажано све и во таа книга од моите почетоци па до моето последно такмичење, така да има доста што да се види и во документарецот и во книгата. Габи, жена билдер на овие простори е нешто што за многумина е баук. И имаат ли луѓето резерва вака према тебе кога ти се обраќаат, кога ќе дознаат дека тој е видливо е дека твоето тело се издвојува од телото на жените кои само вежбаат фитнес или кои што само прават некаква активност за да изгледаат добро? Да, оние поблиските и од луѓе што не ги знам добивам позитивни критики, што е нормално, денес нели има и позитивни, негативни. Денес милион чудни прашања ќе добиеш. Меѓутоа, како викат, кога самиот се чувствуваш убаво во своја кожа, другото не ти е важно. Не е важно. Така да, убаво е. Порано, многу порано, не било застапено, отколку што е сега, значи и овој спорт. Многу повеќе има што вежбаат, жени, девојки што внимаваат на своето здравје, на своето тело. Има ли возрастна граница до кога можете да се надпреварувате? Не, како што кажа Тоше, индивидуално е, исто и кај нас, значи има повозрастни жени, има повозрастни жени кои што одат по надпревари, освојуваат, се котираат на високи места, успеваат да влезат во оние топ 5 или што се класифицираат, така да има. Супер. Јас знам да кажам дека нашето тело е единствено место каде што мораме да живееме. Да, тоа ни е храмот и тоа треба да го носиме и да не носи до крај на животот. Затоа треба да се вложуваме во самите себе. Ние не може да очекуваме ако наутро станеме и ни почне денот со цигара, кафе, кај некој дури и ракија и салата, и тоа да го правиш 20-30 години континуирано и после 50-та година да очекуваш твоето тело да ти возврати со добро. Сигурно нема ти возврати со добро. Наместо денот да ти почне со овоше, со цитрон, со било што, здраво нешто, ти ако го труиш твоето тело, сигурно и тоа ќе ти возврати еден ден на истиот начин. Така да мора да си го чуваме ова што ги имаме. Можеме се да смениме, но телото не можеме да го промениме. Покрај луѓето на кои им е професија да изгледаат добро и да ги фасцинираат останатите со оваа нивна физичкиот изглед, јас имам констатација дека луѓето на кои музиката им е професија и кои се занимаваат со музика секој ден, мислам дека тие луѓе многу бавно и многу добро стареат. Дали имате и вие таков впечаток? Па најверојатно тоа е така, затоа што музиката има терапевска улога. Терапевско дејство, нели, врз човекот. Меѓутоа и за тоа да биде така е фактот затоа што нон-стоп го користиме мозок. Значи нон-стоп секојдневно го користиш покрај нели што треба човекот да има и физичка активност. Ние секако ако сме музичари постојано со нешто се занимаваме. Јас 6 години вежбав Винг Чун кај Сифу Мирко. Се занимавав со јога. Се уште не може денот да ми започне ако не си направам, имам свој циклус на вежби и вежби со дишење, едноставно. Тоа моето тело го бара од мене секојдневно за да нели
И јас се чувствувам, кога му го даваш тоа на своето тело, едноставно се раѓа една насмевка на твоето лице. Така. Во комбинација и со умствена активност, кога се користи цело време мозокот на креативен начин, или рековме има терапевско дејство, музиката, мислам дека е тоа невидено добра комбинација, забавно старење. Да, Маја, веројатно исто ќе се согласи. Јас само пред да ми кажеш ти на оваа тема, ќе кажам, се сетив сега на еден период во мојот живот кога имав ужасни хронични главоболки кои не престануваа. Престануваа само рано наутро, но после 12 повторно започнуваа, беа поврзани и активирани од некаква си спондилоза. Но ако во најголемата главоболка јас седнев да свирам на клавир, тие престануваа во истиот момент, како да се случуваше некаков блок. Ако престанев да свирам, повторно почнуваше да ме боли главата. Дали го имаш и ти тоа почувствувано и дали си видела дека преку свирењето и преку музицирањето го преработуваш многу добро стресот? Да, за стресот сакав да кажам. Значи, ако јас во денот не седнам да вежбам, мене нешто ми недостасува. Значи, задолжително, секој ден, ние сме како спортистите, можам да кажам, кои што мораат да тренираат секој ден. Тренинг. И ние бара тренинг, мускулатурата бара тренинг, бара вежбање, се надминува стресот. Музиката има терапевтско дејство и секако, како што кажа Љубиша, многу е битно баланс на умот, затоа што ние учиме на памет. Значи, ние мора постојано да го вежбаме милиони пати да и се тој, повтори. мора едно милиони нешто. пати да се повтори, тоа се илјадници ноти кои што треба да влезат во главата. Да ги ставиш Значи, во мора глава да се и да ги занимаваме со наредиш нешто. наред. Да. Мора да се занимаваме со нешто и од многу истражувања сепак заклучив дека јогата е нешто единствено, нешто кое што многу помага и техниките на дишење за да се направи совршен баланс. Така е. Затоа што ние мора да имаме баланс помеѓу телото, Па не сум ве мускулатурата и видела, умот. одам на Art of Living. Ние секојдневно дома си ги работиме Дома јога си вежби работите, и браво. вежбаме техники на дишење. Одлично. Од Инаку Art of вчера Living, беше меѓународниот интернационалниот ден на јогата и вчера имавме толку прекрасен ден со повеќе јога центри. Сето тоа беше и организирано од Уметност на живење, од Art of Living. Секоја чест за организаторите, значи започнавме од утрото од 8 часот рано на градскиот плоштад, медитиравме, потоа продолживме во Сити Хол и беше навистина ден за паметење вчерашниот Да, ден. ние одевме редовно во Art of Living, морам да кажам, Браво. меѓутоа обврските кои што ги имаме секојдневни со децата, Верувам. како почна поинтензивно да настапуваат, да свираат понад превари да Верувам одат, дека е и така. нашите обврски наложуваат да си направиме една програма која што секојдневно дома ќе Да, работиме. јогата има предност што се вежба дома. Да. Имаме уште едно прашање преска кога го кажавме прашањето на Facebook пријателот Сашо, имавме и прашање од исто така на моја Facebook пријателка Славјанка, која што ве замолува сите да кажете кој е вашиот рецепт за добар брак, бидејќи е воодушевена од она што го слуша, затоа што, како што вели таа, се помалку верувам во среќни бракови и се помалку верувам во искрена комуникација помеѓу партнерите. Понакога го работиш нешто заеднички со љубов, она што со години и години го учиш партнерот за своите негативни и позитивни работи, ги прифаќаш незините негативни, исто и таа ги прифаќа моите негативни и позитивни работи. И мислам дека многу не поврзува нас ова што го работиме заедно. Посебно бидејќи од моето прво такмичење, значи пред 20 години, Габриела е со мене и точно знаеше колку ориз треба да ми сваре, колку стеки и секојдневни тие активности што ги има заедно, тие те поврзуваат се повеќе и повеќе. И мора да има добар баланс, значи Децата го крепат бракот или е тоа само заблуда на оние што мислат дека ако се случи дете помеѓу партнерите, дека тоа е тоа кое што ќе го одржува семејството? Па искрено ние децата и ретко ги гледаме денес. Тие се во некоја возраст која што затворени или во своите соби или со своите другарчиња. Но доколку така да не тие постои, си има... доколку не постои заемна поддршка, разбирање, Не, ја пак што партнерство, кажав, ни ние едно дете имаме- нели не може да го зачува бракот. Не, ние имаме баш компактно едно семејство кој што со тек на време го створивме тоа што го створивме. Заедно, како што кажав и по тие такмичења кога го одиме, нема поголема гордост, нема поубаво чувство, нема поубаво нешто кога ќе освоиш нешто и кога твоето дете ќе приди и прво ќе ти честите на сето тоа. И кога буквално е со тебе, јас сум доаѓал во периоди на вистина овај тежок и исцрпувачки спорт, тој што не пробал да се спрема за такмичење, не знае ни што се поминуваме ние. Буквално сум лежал на подот, не сум можел да станам од толку изнемоштеност и блаже знам се сеќавам, ајде тато издржи, имаш уште 23 дена.
Значи не може ништо да ти даде поголеми крилја од сето тоа за да издржиш уште тие 23 дена. Така да сето ова е едно големо богатство и треба да го сватиш, да живееш и мора да има и љубов. Без љубов не може да... Значи вештачки не може ништо да Габи обстои. рецептот кажи. Сега да кажам, значи 200 грама сол, 300 виде. не, кога не И брашна. се случува до некоја кавга, сите нешто се расправаме, најважно е ако едниот збори, другиот да си молчи. Да си молчи, да не се, Велат дека не се најголема разбори. умешност е да премолчиш и тогаш кога си проклета во право. Ама ајде да премолчи секогаш. Јас се научив да си премолчувам, значи идат моменти, нели? Подобро изброј до 3 и не иде до голем. Сега ме нервира пошто молчи. И сега зашто молчам, па има сега зашто молчиш, за ја си молчам. Така да само добар баланс и трпение. Трпение. Маја, се учиме ли цел живот едни на други, велат некогаш дека партнерот и после многу години сваќаш дека некои особини не му ги знаеш, едноставно не дошол денот да му ги запознаеш, нели? Прво мислиме дека е потребно да живееш еден одреден временски период заедно, па така ќе се научиме, но не е секогаш тоа во пракса така. Па не е затоа што со текот на годините и брачните партнери се менуваат. Ние не сме истите како што сме биле пред 23 години. Може би ги имаме уште исти цели, имаме заеднички деца, меѓутоа човекот се менува. Со текот на времето се менува и мораме да се прифаќаме. Мораме многу работи да балансираме. Како што рече Габи, мора да се премолчи, значи мора да се премолчи некогаш, иако мене тешко ми успева да премолчам. Повеќе на Љубиша му успева да премолчи. Тоа ти си менаџерот, не смееш да молчиш. Меѓутоа мора разбирање, мора взаемно почитување, затоа што ние сме пример за нашите деца. Да, многу ми се допаѓа тоа што заеднички духовно растете, и вие, бидејќи од она што толку многу имам разменувано искуства и што имам читано, велат дека ако едниот од партнерите напредне духовно, интелектуално и секако, а другиот стои во место или односно нема слух за она што го прави другиот, тие никогаш веќе нема да можат да се најдат на иста линија, а овој што отишол напред никогаш повторно не може да се врати назад, бидејќи и тоа е невозможно и тука доаѓаат до оние разидувања во кои е неминовно да дојде крајот, само тој не се знае дали ќе дојде брзо или ќе дојде бавно, па ќе се изнамачат сите заедно, нели? Баш така. Да, бидејќи никој не влегува во брак за да се раздели, ниту е разводот нешто со кое некој се горде, но како и да е, доаѓаат ситуации во животот од одредени причини, некогаш и без причина од таквите разлики помеѓу двајцата партнери, кога едниот, да речеме, многу сака да оди по концерти, по представи, многу чита, а другиот нема слух за тоа што овој другиот го сака. И тука доаѓаат тие сериозни причини во кои што има жолт картон и после тоа неминовно е да дојде и црвениот картон. Да. Ако нема надополнување, како што рековте, ако нема партнерство, ако нема разбирање, тогаш подобро е да се каже збогум отколку да се мачиме сите заедно. Па наутро кога ќе станеме, ако јас јадам 10 белки и се мачам да ги јадам тие белки, а знаме колку е тешко, а Габи да стане да јаде бурек пред мене, сигурно не би издржале многу бракот така. А вака заедно и тешкото и лесното го делиме заедно. Секој чист за тоа што на вистина за да му ја дадеш поддршката и ти ја одбра и ја живееш, ја одбра и ја живееш успешно таа животна приказна. Како се храните вие двајца? Дали имате исти вкусови? Дали имате исти афинитети или тука едниот јаде белки, другиот бурек? Не, интересно, и двајцата сме големи гурмани, а и се случи после мојата 40-та година да добијам многу голема желба за готвење. Да експериментирам така со храна. Во секој случај јадеме здраво. Многу имаме прочитано книги во врска со исхраната. Гледаме и ако јадеме месо да биде тоа по-здраво, дали мисиркино, дали пилешко, ретко. Да биде со зеленчук. Со зеленчук, комбинација. Кога јадеме месо, значи не јадеме леп. Месо со салата така комбинираме. Дали преферирате, лошо го кажав, дали оправдувате бели лаги или ситуации кои треба да се премолчат пред другиот, иако и пред Господ кога се колнеме ние таму на
на вечна љубов, велиме дека нема лажење, нема друго и така натаму, но во животот доаѓаат ситуации, дали се децата во прашање, дали се, не знам, родители во прашање или поширокото семејство, каде што некои работи треба да се премолчат, не онакво молчење кога се караме да замолчиме, него ситуации кои треба да ги преќутиме, ама не знаеме дали некогаш ќе ги кажеме такви какви што се. Не зборувам за лага, него за ситуации кои не мора да му ги кажам на мојот партнер затоа што ќе ја направам големата. Јас преферирам искреност во бракот пред се. По секоја цена? По секоја. Дури кога е деликатна? Па и немало до сега такви ситуации, искрено да кажам. Притежно сме биле искрени. Но некогаш јас сум дошла во ситуација да не кажам нешто за да не го повредам. Мене ми е жал да повредам тој другиот и ќе ја премолчам некоја ситуација. Не би сакала да се чувствува лошо тој другиот. Па добро, ама некогаш може да излезе кога најмалку очекуваме дека ќе излезе. Па тогаш 3 пати полошо. А тогаш ќе биде многу полошо. Затоа мислам дека е подобро можеби на некој поедноставен начин, Во нашиот увиен случај е начин. просто неверојатно да се каже некаква лага, затоа што маја кога ќе ме погледне во очи, одма знае дали лажам или не. Менеджерката слуша ја и ќути таму ти јако си Добро, главен. предолго сме заедно, Да. ние и кога свириме, јас тоа са бајле некои снимки гледавме, викам Любиша, ние не се ни гледаме, а заедно сме постојано. Така е. Мислам, Вие свириме. саатот вие на наместите Да. да ставувам на исто време. Габи, Тоше? Не, убаво кажа, да не лажиме, ама не мора да си кажеме се. Види, Еве да речеме, може би ти имаш многу женски фанови. А тоа сигурно не е право на Габи, секогаш, затоа што ти би сакала секој да го гледа дека е поинаков, дека е шампион, дека е згоден и така натаму, но секогаш не ти е право тоа да го сочвакаш, нели? И жените знаат да бидат и крајно безобразни. Не само жените, и мажите. Так. Порано, многу порано, кога дојдов пак ќе Мали кажам кога во овој голем град, кога бевме млади, помлади. И сега сте млади. Да, неубаво ми е, да. Имаше многу, значи, непријатности и така натаму. Провокации. Така, да. Меѓутоа, никош не паднав ја на провокациите. Јас не сум Браво, Тоше. паднала, значи, на провокации, така да еве до ден денес сме заедно, сум среќна, се смеам, значи, убаво ми е. Убав победи живот. детските болести ги надминавте. Така да, не се повеќе не водам сметка, не се замарам за такви работи, затоа што како што кажав, ако 8 часа сум на работа, нели, потоа повеќе од денот сме заедно, нели. Вежбаме, јадиме, пиеме, спиеме, така да друго не ми е важно. Не, па ние по-специфично изгледаме и нормално и да не погледнат, да не загледат, да не видат, тоа е нормално, мислам дека со години и треба да се години. гледа, но има разлика Така од гледање и гледање. Да, далеко. Од далеко гледање само. Далеко. И со усул, јас што би рекла. Даре, ја загледуваат ли Јуле додека настапувате, вие редовно имате вечерни настапи, што низ градов, што надвор од него? А сите не знаат дека сте заедно, нели? Нема ти да ја ставиш на челото, моја е, на Дарко е. Маичка. Нормално е со ваква професија. Значи, и се тоа е, што знам, окей. Дел од настапот е, според мене. Одлично. Тогаш ви благодарам многу и вам. На Габи и на Тоше ќе им подарам вака, на Габи и на Тоше. Така, на Габи и на Тоше ќе им подарам по 2 книги. Една за децата, една за вас, исто така и на Маја и на Љубиша. Дел од она што во моментов имам на располагање од книгите, знам дека сакате да читате и знам дека ова лето ќе украдете по некој ден и за добра книга, бидејќи лето без добра книга навистина не е комплетно лето. Ви посакувам да се изнаодморите, што и да правите. Многу среќа на ова следниот надпревар. Благодарим исто така и на поканата и наистина пријатно се чувствувавме како да сме дома. Да, малку е топло, но верувам дека ви беше пријатен разговорот и еве, тука ти е Тоше. Можеш слободно да за следната сезона да се подготвиш, Јас околу музиката да се интересирам ти околу. Да размените искуства и да правите убави нешта. Бидејќи животот е навистина прекраток за да се оптеретуваме ние со тешки теми, со префрлувања, со како се викаше она барање влакно во јајцето или да ја исправаме крива дрина не можеме, таа е крива и така натаму. Зборувавме за убави нешта, зборувавме за успешни брачни парови кои што се заедно и дома и на работа. Верувам дека ве мотивиравме, инспириравме многу од вас да
да бидете креативни, да живеете здраво, да се храните здраво, бидејќи и музиката и спортот не беа тука достапни како теми. И се разбира, уште еднаш ја заокружувам темава денеска со она убава стара иска поговорка дека во среќното семејство и тиквата раѓа патлиџани. Символиката е јасна. Значи, направете го вашето семејство да биде пример за сите останати, дајте максимум, дајте се од себе за тоа да функционира како што треба, да бидете родители на среќни деца и да им бидете одличен пример и на нивните деца кога еден ден ќе се случат. На Јуле и Дарко им посакувам многу среќа во се што им престои во животот. Тие официјално не се во брак, но сум потполно сигурна дека еден ден и тоа ќе дојде на ред, како рекол Господ, така. Завршуваме ние со музичка номера, ве поздравувам и ви се заблагодарувам. Останете на истава фреквенција и се разбира, гледајте репризата во сабота некаде попладне на кај 16:30. Довидување. I remember when I lost my mind. There's some so pleasant about a day. Even you almost had to go so much space. And when you are there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because you know enough. I just you too much. That made me crazy. That made me crazy. That made me crazy. Probably. Does that make me crazy? Does that make me crazy? That made me crazy. Just like you. And I hope that you are having the time of your life. Always think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? Oh, bless your soul, yeah. Do you really think you're in control? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably. That make me crazy. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Just like you.